Тука најверојатно се работи за користење на законско право за бонус од за прекувремена работа од 150 часа во текот на годината кај работодавач. Доколку работникот, значи во текот на годината работи 150 часа повеќе од прекувремена работа, има право на надоместок во висина на една просечна плата на ниво на републиката. При тоа работникот во текот на годината не треба да отсутствува повеќе од 21 ден, во кои што денови на отсутство не се засметуваат деновите на годишен одмор. Во деновите од 21 ден не се земаат во предвид причините за отсутството, не се и затоа работникот кој што има отсутство повеќе од 21 ден, без разлика на основот за отсутство, нема право на утврдениот бонус.